Македонија вечна, моја Македонија. Почитувани, ве гушкам со љубовта за Македонија, со дел од едно послание на господин Стефан, архиепископ Охридски и Македонски, и Светиот архиерејски синод на Свети Климентовата Македонска православна црква Охридска архиепископија. Бог е оној кој дава и зема, кој помага и гради, без кого залудни се сите човечки напори. Она што можеме да го направиме за другите е да покажеме грижа. Грижата за доброто на човекот во еден свет што лежи во зло, грижата за здравјето на другите во едно време на погибија и на страдање, грижата за насушниот леб на оние кои се во тешкотии и во економска несигурност, грижата за ближниот. Тоа е она што ќе го спаси светот и нас со него. Од нас, како македонски народ, држава и црква, во ова време преполно со искушенија, се бара поголема грижа и дополнителна внимателност при решавањето на наметнатите прашања, кои што во последно време некои ги исправија пред сите нас. Да внимаваме, зашто никогаш и никаде не се дошло до вистината со отстапки од своите духовни, национални, историски и културни посебности. Само народи кои што немаат свое посегаат по туѓо. Затоа никој и пред никого нема право да се откажува од она кое што како дар Божји и како сенародно наследство им припаѓа и на поколенијата пред нас, како и на оние по нас. Ниедна привремена добивка не е достојна замена за последиците што можат да произлезат од загубата на она што не прави посебен народ, на ова парче македонска земја дарувано од Бога и зачувано со безбројните жртви на нашите предци. Македонија вечна, моја, наша Македонија.